консолидирање на партијата по изборниот пораз или затврстување на лидерските позиции на Мицкоски пред се погласните барања за негова оставка. Ова се прашањата што се поставуваат за тоа што значат измените на статутот на ВМРО ДПМН што ненадејно поминаа на партиските тела. Од актуалното раководство тврда дека станува збор за процес на демократизација на партијата преку директни избори на општинските комитети и на идните кандидати за градоначалници како и на потенцијалните функционери. Се ограничува мандатот на председателот на партијата, председателите на општинските комитети, како и на председателите и членовите на сите органи и тела кои се бираат на Конгрес. Паралелно со процесот на статутарни измени, актуелни и поранешни видни функционери на партијата побара оставка од Мицкоски, нешто што тој самиот го најави во ситуација кога ги загуби изборите. Минимум за тоа дека сме ја сватиле пораката на гласачите да се држиме до најавеното пред изборите. Во спротивно, следна рунда може дури и бетер да минеме, напиша во колумна екс-министрот за надворешни работи Никола Поповски. Некогашната сива еминенција во партијата Сашо Мијалков во интервју порача дека шансите на Мицкоски да формира влада се сведени безмалку на нула, но тоа е последната сламка на спас за која што се држи ова раководство. За три години Мицкоски доживеа три тешки порази. Промени бара и поранешниот министер Никола Тодоров. Изгубивме и што порано го прифатиме овој факт, тоа е подобро и за ВМРО ДПМН и за државата. Причините може и треба да ги анализираме објективно и трезвено, но она што мораме да го направиме е да не дозволиме да се подели ВМРО ДПМН, бидејќи тоа на никому од нас нема да му одговара, пишува Тодоров. Но актуелното раководство не размислува за барање оставка од Мицкоски. Во комплекс на барањата на некој член на ВМРО ДПМН, лидерот да се поднесе оставка, дали има измери во таа смисла во статутот? Можем да кажам ново прашање кое што го поставивте дека Христијан Мицкоски е првиот председател на една политичка партија на Балкан, кој што сами од себе си го ограничува можноста за да биде председател на ВМРО ДПМН. Не само што раководството не бара оставка од Мицкоски, туку и го овласти да преговара за формирање нова влада, иако неговата партија освои два пратеника помалку од владеачкиот СДСМ. Социјалдемократите пак зборуваат за идна влада која тие ќе предводат, иако велат дека официјалните преговори се уште не започнале. Дуи барем јавно не одстапува од барањето албанец премиер. За понеделник, Алијанса за албанците најави протестен марш со пораката Доста е, како израз на револтот против, како што велат, злоупотребата на гласовите и полнењето кутии на избори од ДУИ. Сето ова најавува бурен политички период и се само неедноставен процес на формирање влада. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.